тука крај клупата за резервни ракометари. А сега се разиграваат максимално крилата. Втор гол едно по друго на Јохан Петерсон за ново водство на Хил од 11:9. Иако со ракометар помалку и во наредните 40 на секунди. И она информација што ви останав должен, секако ќе внесе тоа мала доза на разочарување кај сите љубители на ракометот, особено на женскиот, бидејќи нашата репрезентација, според информацијата што ја добиваме, поразена на гостувањето со 38:36. Ние се враќаме, прв удар од 7 метри за Јович. Го префрлува голот и една малку некоректна реакција на Фриц. Меѓутоа, тоа е тоа, тоа е Хил, тоа е професионализмот. Јович не успева да реализира ударот 7 метри, останува 1:9, уште 20 секунди, па ќе биде комплетен германскиот состав. Јаковсен не се решава сам, Ловгрен. Убаво вкрстување со Петерсон, уште еднаш Ловгрен. Се бара позиција за удар и видете каков гол. Четврти погодок на Јаковсен, само покажува делот својот репертуар на удари за водство од 12:9 за екипата на Хил. Инако ќе се навратам на оној резултат за на поразот на нашата женска репрезентација. Ние сме поуспешни во секој случај во меѓусебниот дуел со Турција, но ако сме сега ние големи фаворити во оние последни два меча против Азербејџан, тогаш Турција, која на два пати убедливо го слободи Азербејџан, во последното коло ќе игра со селекцијата на Словачка. И оттука и е доволен и само бот во тој двомеч против Словачка да се најде на втората позиција и да обезбеди пласман во завршницата на, односно во бараш над преварите за светското првенство во Хрватска. Ќе ни остане веројатно само да се надеваме дека словачките репрезентативки максимално професионално ќе ги одработат тие два над превара, бидејќи мислам дека се нешто по-квалитетни од составот на Турција, но Турција ќе игра дома, веројатно и со голема поддршка од публиката, и оттука дали нашата женска репрезентација пропушта голема шанса. Тоа е мала анализа после овој резултат кој успеав да го дознам овде, а секако многу повеќе ќе имаме можност да слушаме наредниве денови. Жолт картон за германскиот голман Фриц. А да видиме откако не успеа Јович предмалку, дали сега Мальцев ќе оди на линијата од 7 метри. Олег Мальцев, капитенот на екипата на Вардар од Ростална, тоа робит да се совлада Фриц. И успева Мальцев. Трет погодок за Олег Мальцев за намалено водство на Кил од 12:10. Информација и за времето. 24 минути, 20 секунди изминуваат од полувремето. Два гола предности, напад за екипата на 10-кратниот германски првак. Висоцки, од подам на Горема Доминиковиќ. Добро е што Прајс не успева. Ние одиме преку Јович во контра. Лушевски слободен току така. Чиста ситуација и победа на Лушевски. Прв гол за Лушевски. Намалуваме на 12:11. Сега еве една мала наша серија, поние 12:9, два гола. За повторно да дојдеме во негатива од само еден гол, ќе потсетам дека меѓу 14-та и 15-та минута имавме и водство од 8:6. Бјер, Ловгрен па Јаковсен. Уште еднаш Бјер обит низ зоната, греши. Дали ние во самиот финиш ќе успееме да заминеме, барем со нерешен резултат на одмор. Мајцев доста грубо фаулиран од Ловгрен, обид со шрауба на Стецук, кој изнудува трет удар од 7 метри. И најверојатно повторно Мајцев. 12:11 и можност еве во финишот на првото полувреме да дојдеме до изравнување. Прекрасен удар на Мајцев. Четврти погодок, второт 7 метри за изравнување, 12:12.
но има овде уште многу да се игра, ако може би и многу бомбастично го најавив составот на Кил. За сега барем не наимпресионираат германците со својата игра, без оглед што отсутствуваат неколку ракометари. Сега прекрасна интервенција на Мисловски, веќе седма по ударот на Петерсон, контра на Лушевски и погодок. Еве ново водство на Вардар, 13-12. Може ли се тоа да се искористи на 4 минути до крајот? Значи, започва 27-та минута. Го гледате и Стојан Петрушевски, повторно, како и минатата сезона, доби шанса да го води тимот на Вардар во Лигата на шампионите, откако по првото коло вардарци се збогуваа со тренерот Јосиф Петковиќ. Сега има овде прекршок над Висоцки. Инако реков покрај Деметрио Лозано и Штафан Олсон и полјакот Прибецки не допатува во Скопје, се повреди непосредно во пресрет на овој натпревар. Димовски сега во дуел со Бјер. Поздравен за ова своја борбеност. Запрено времето на семафорот и ако пред малку имаше еден прекин, кога помислив дека Серда Рушич реагирал, побарал тајм-аут, тоа го прави токму во овој момент тренерот на германски Кил. Каква што токму вие посакувате. Фомко климатизери. Се враќаме во салата на Кале, сите совети на Серда Рушич, насочени кон којон друг. Кој друг како некој капитенот, кон еден од клучните играчи во составот. Ловгрен. Според Серда Рушиќ, многу му недостасуваше. Ловгрен во првите кола, кога реков Кил, бележеше порази во германскиот шампионат, но се чини дека се уште не е комплетно вратен Ловгрен, обид да мине крајата Насовски. Видете го само овој дуел. Мора така, мора бескомпромисно, максимално да се влезе во секој дуел. 5-1 сега зоната изразен, а Лушевски над Висоцки. Ја изпусти топката Бјер. Остануваат во напад германците, меѓутоа прекината нивната акција. Еве можност за нас во самиот финиш. Водиме со 13-12, 2,5 минути до крајот. Мајцеф и штета Фриц брани. Но да видиме, ќе биде ова аут за нас. Или удар од 9 метри, бидејќи без оглед, беше и внатре во полето од 6 метри германскиот ракометар, но ние остануваме во напад. Сега бавен позиционен напад. Алушевски доаѓа на централната бековска позиција. Невообичаено за него и грешен е, успеа да го пронеде Стецук. Петерсон оди во контра. Четврти погодок за него, многу брз, еден од најниските, 181 сантиметр, но искусен, 29 години, носи изравнување 13-13. Последни две минути од надпреварот. Ние сме во напад и натаму станува Алушевски на болното место, болната позиција во тимот, плеймейкер, центар, организатор на играта, како сакате. Атанасовски бара Серда Рушич пробивање, но апсолутно не може да стане збор за такво нешто. Мајцев и уште еден обид, сега со двајца пивот мене играме ние, со Стецук и со Ванчо Димовски. А да видиме, Стојан Петрушевски, тренерот на Вардар, го постави на картонче со буквата Т, значи ја користи тој својата минута, право на тајм-аут во првото полувреме.
веројатно со последен договор, како барам успешно да се заврши овој напад, бидејќи влеговме во самиот финиш. 28 минути и 50 секунди изминаа, значи остануваат уште 80 секунди до крајот на полувремето, а реков би било добро, макар и со нерешен, а уште подобро и со минимална предност да заминеме на одмор. Не мора тоа ништо да значи, имајќи предвид дека Вардарци и на полувремето против Загреб од првото коло има водство 13-11, на крајот да беа поразени со 25-28. До израз може би доаѓа и физичката подготвеност, секако и можноста они ракометари кои главно го понесуваат товарот да бидат заменети соодветно од клупата, што во составот на Вардар тоа апсолутно оваа сезона не е случај. Мальцев до Атанасовски. Уште еднаш Мальцев се враќа, значи Петрушевски на она стара позиција со еден пивотен, со таа разлика што сега на таа, на тоа место е Стецук, иако најчесто Ванчо Димовски се наоѓаше. Мајнов се бара позиција, Јович, еве чиста ситуација за Јович и не успева. Одлично, Фриц се постави, може би ќе беше подобро на првата стотива да се обиде Јович, а вака може би последен напад за Кил. Во првото полувреме ќе има исклучување за Јович. Некоректно реагираше. Веројатно и лут по на промашување. Трето исклучување во нашиот состав. Прво за Јович. Меѓутоа еве шанса во последните 34 секунди со ракометар повеќе. Германците да казнат што ние бевме неефикасни во претходниот напад и тие да заминат со минимална предност на одмор. Се одбива топката од Висоцки. Имаме линија доволно време да го завршиме овој напад. Алушевски. Атанасовски, каков проектил на Атанасовски за трета погодок и за водство од 14-13. Само 4 секунди до крајот. Од тука се обиде Петерсон од далечина и мислам дека веќе требаше да се огласи сирената. Токму така, крај на првото полувреме по неколку пресврти во кои двете екипи се менуваа во водство, но со предност и разлика не поголема во случајот на Вардар од 2 гола, додека има една предност од 3 гола во 24-та минута ракометарите на Кил. Еве на полувремето на големо задоволство на овие 1200 љубители на ракометот во салата на СРС Кале. Вардарот Ростална на одмор заминува со предност од 1 гол, 14-13. Мајцев со 4, 2 од 7 метри гола на ефикасен. Атанасовски постигна 3, Димовски и Мајнов по 1, по 2, Ајович и Алушевски по 1. Во спротивниот табор Петерсон и Јаковсен по 4 погодоци. Прајски, верувам дека тоа е случај и со сите нас, дали во салата или сите што крај малите екрани го следат овој надпревар, Вардарци да одиграат на ниво на првото полувреме и евентуално да ни донесат по сите оние разочарувачки резултати во првите 3 кола од Лигата на шампионите. Малку радост, но и многу шанси потоа за евентуален пласман, исполнување на зацртаната цел на нашиот шампион, учество и пласман меѓу најдобрите 8 во четврт финалето, но за тоа реков потребна е победа над Кил 14-13 во дуелот против шампионот на Германија по првите 30 минути, водство на Вардарци и напад на почетокот на второто полувреме. Мајцев сега многу поагресивна, 3-2-1 зона на Кил. Откако веројатно изврши анализа дека Атанасовски, например, од бековските позиции постигна 3 гола, два пати Мајцев и плюс 2 од 7 метри. Еве го токму Атанасовски сега. Мајнов, Пјетловиќ на десната крилна позиција, значи Јович го немаме во игра. Исто така, Вардар е 40 метар помалку, уште 46 секунди, токму по исклучувањето на Александар Јович. Откако се сеќавате, не успеа да реализира една контра во самиот финиш на првото полувреме. Изреагира кон противничкиот ракометар, што беше причина за 2 минути да биде исклучен од Олаф Селеча, судиите од Унгарија. Напад сега на Кил, ситуација за Ловгрен. Искусниот шведски интернационалец, еден од најдобрите ракометари во светот, изнудува втор удар од 7 метри за екипата на Кил. Дали Мисовски, кој блескаше со неколку одлични интервенции, секако еден од најзаслужните што Вардар замина со минимална предност на почетокот, току така на негово место Зоран Петковски, веројатно само во обид да го спречи ударот на Николај
Jakobsen, кој еднаш имаше ваква можност и беше ефикасен. Прекрасно упатен удар од Јакобсен од лан.